Студентите на Технолошко-техничкиот факултет на Универзитетот Гоце Делчев во Штип ја подготвија традиционалната завршна модна ревија, која годинава е конципирана како бајковито модно доживување насловено во светот на бајките. Ревијата ќе се одржи во амфитеатарот на библиотеката Гоце Делчев во понеделник во 19 часот и 30 минути. Ревијата е подготвена под менторство на магистар Сања Ристески. Оваа ревија, модна ревија, значи ќе се прикажи на еден нов иновативен начин значењето на книгата, поточно на детската литература, нејзино доближување до читателите и поголема афирмација. Во склопот на овој настан ќе има модна ревија и изложба на изработени модели од страна на студентите. Соработката на Универзитетската библиотека во Штип и Технолошко-техничкиот факултет на Универзитетот Гоце Делчев започна минатата година со модната ревија на тема «Мода меѓу редови». Реализацијата на овој проект, на ваквиот начин на прикажување и доближување на книгата, нејзиното значење, се одржува по втор пат како резултат на големиот интерес и што го се покажа од минатата година, кога беше мода меѓу редови, каде што точно преку модна ревија и изработки на модели од страна на студентите беше прикажувано и значењето на книгата. Мултимедијалниот проект за поврзување на модната и литературната креативност финансиски е поддржан од Министерството за култура.